Планинари од Здружението Козјак 2013 и граѓани рекреативци изминатата недела беа дел од акцијата „Од Водно до Матка“, организирана од Федерацијата на планинарски клубови од Македонија по повод Светскиот ден на планината, 11 декември. Во традиционалната акција учествуваа членови на сите планинарски клубови, но годинава Кумановци беа најбројни, вели Ангела Петковска од Здружението Козјак 2013. Ние оваа година бевме, да ви кажам, и најбројни. Имавме два полни автобуси. Тоа беа планинари, но и граѓани рекреативци кои што, еве, ги направија првите планинарски чекори на овој значаен датум за сите нас. Времето беше преубаво и убаво расположение, сите успеа. Буквално сите оние кои што прв пат беа на планина, сите се искачија. А после тоа имаше нормално свечаност со долу во Матка, со планинарско гравче, со греано вино, со чајче, со музика и така го обележавме овој светски ден. А се надевам дека сите тие што тргнаа тогаш со нас, дека ќе продолжат и понатаму да уживаат во нашите планински убавици. Планинарите имаат утврдена програма со активности, но сепак сѐ зависи од временските услови за планинарење. Членовите на Козјак 2013 секоја недела се искачуваат на планина, но следниот јавен настан ќе биде предновогодишната акција на матичната планина Козјак на врвот Китка, посочува Петковска. Бидат повикани и граѓаните за да, ете, на еден поинаков начин ја обележиме, нели, го обележиме крајот на оваа година. А за други активности, планираме некаде во пролет да имаме повторно пошумување, затоа што имавме за 11 октомври, кога и нашата традиционална акција, посветена ни акцијата на нашиот празник, нели, Куманово како град првоборец. Секогаш акцијата ни е на нашата планина Козјак. Тогаш имавме пошумување, затоа што, нели, летоска имаше многу пожари во нашиот регион. Исто така, за 11 ноември имавме уште една акција за пошумување, затоа што тој ден, нели, како патронат на нашиот град, ние планинарите го посветуваме на дрвото. Ние си организираме еден вид на наше денот на дрвото. И тоа беше подарок на нашиот град од мојот планинарски клуб, Козјак 2013. Планираме некаде во пролет, повторно почеток на пролет, кога и се садат, нели, нови садници. А исто така задолжително секој 8 март организираме осмомартовска акција, посветена на, нели, празникот на жената, со намера што повеќе жени да излезат од дома и на еден поинаков начин да го обележат овој празник. 11 декември е прогласен за Меѓународен ден на планината од Генералното собрание на Обединетите нации. Ова одбележување, кое се слави годишно, има за цел да привлече внимание на важните улоги што ги имаат планинските региони во снабдувањето со вода и храна. Инаку, како интересни работи што може да се направат на македонските планини се посочуваат пешачењето по ридовите на Националниот парк Маврово, Корапски водопади, планинарење и скијање на Попова шапка, посета на Националниот парк Пелистер, како и пешачење низ пештера.